Се враќаме повторно во студиото на Алфа Телевизија, видно расположени. Нашата утринска прва гостинка Наталија Данаилова, ние веќе во студиото. Прекрасен спот, преубав ритам. Ние малку си подпевнавме, си поигравме тука во студиото. Наталија, добро ти утро. Добро ни дојде во утринската програма. Добро ве најдов и благодарам на поканата. Како си утрово? Како се разбуди? Кои се твоите утрински ритуали? Бидејќи утринска ни е емисијата, морам да те прашам за почеток тоа. Јас сум човек што сака да станува рано, да го фати денот. И покрај настапите што ги имаме ноќе до касно, сакам да се разбудам со бајле. Сакам да го искористам денот максимално. Небо диво. Преубава песна, преубав спот. Ке збориме малку покасно и за тоа, ама сакам да те прашам, бидејќи среќата некако ни провеува во оваа емисија, за тоа говореа и нашите гледачи, што те прави среќна? Ме прави среќна кога... Што помина сега, те видов како убаво си пееше, да, тоа... и дури ни кажа, што ми вие вака убаво подпевнувате, убаво си пеете, значи има убав ритам. Да. Јас искрено прв пат, ја слушам и супер. Ти благодарам. Освен музиката, она што ме прави среќна е кога знам дека луѓето што ги сакам се добра, дека се среќни. Сакам да им допринесам да бидат среќни. Сакам да ги искусуваме заедно убавите работи во животот и не убавите, меѓутоа да сме тука во еден круг, да си помагаме и да се сакаме. Музиката исто така е нешто што ме прави среќна. Затоа и се занимавам со ова и мислам дека треба да сум многу благодарна што го работам оно што го сакам. Небо диво. Да кажеме сега збор два за спотот што го видовме, за песната, со кого е работен. Ова впрочем и најава за оно што следува. Подготвуваш втор студиски албум. Треба да излезе кон крајот на оваа година. Ајде малку да ни кажеш околу тоа. За музиката. Небо диво е дело на Весна Малинова. Музика и текст. Аранжманот го направи Илија Кьосевски. Снимавме во неговото студио во Штип. Видеото го снимаше Ѓорги Вацев, мој пријател од Гевгилија. Оваа песна ќе биде дел од вториот албум, кој што, како што најави, ќе биде кон крајот на годината. Првиот го издадовме во 2018 година со истиот мој матичен тим, односно еден човек за кој што сум врзана низ годините, врзана во позитивна смисла, тоа е Весна. Бидејќи нашиот однос почна професионално, меѓутоа работиме заедно повеќе од 10 години и сме во друга конекција. Сега сме блиски, сега сме и пријателки, сега знаеме да си кажеме оно што не вознемирува или оно што не радува и мислам дека тоа е добро дојдено, бидејќи сето оно што го споделувам со незе знае да го преточи во музика која што мене ми одговара. Сега го спомена првиот албум, 2017-2018. 18-та, да, се за теба. Ке ми кажеш колку песни имаше во тој албум, го спомена тимот. Да, повеќе имена луѓе се најдоа како аранжери на тој албум. 8 песни се вкупно на албумот насловен како се за теба. Оние што го преслушале или ако ги преслушале песните кои што се исто споделени на YouTube каналите, каналот, може да забележат дека може би моја одлика се е баладите. Меѓутоа, еве како што најави, бидејќи вашата емисија е, денешната тема за вашата емисија е среќа, одлучивме со тимот дека малку ќе поработиме на среќата, така. Да, бидејќи изминатиот период и сето оно што се случуваше, малку не извади од колосек и може би заборавивме како е да бидеме среќни. Така да ние работиме на кревање на вибрацијата и на покревање на сето оно што не прави среќни. Не си за прв, мислам, твоите почетоци се поврзани со идолите. Зборувавме малку пред да влеземе во студио. На македонскиот идол, X-фактор, бугарскиот идол. Тука почна, излезе впрочем од анонимноста, нели почна веќе публиката да те познава. Кажи ми, како си задоволна и какво е твоето искуство од сите овие талент шоуа? Да, тоа е излегување од некакви рамки, што се викаат приредби и локални манифестации. Може би за прв пат тогаш се појавив на телевизија, имаше македонската публика прилика да се запознае со оно што јас го правам.
тогаш пеевме кавери или преработки од познати пејачи и пејачки или, впрочем, некои наши идоли или на кого се угледуваме. Посекако сите искуства се позитивни, затоа што тоа е една школа каде што може да научиме многу работи. Зависи кој колку е спремен да научи. Ако сме отидени таму да се растажиме дека на жирито може би не му се допагало нашето пење, многу брзо ќе заврши нашиот пат, ама ако критиките ги прифакеме добронамерно на кои делови треба да поработиме, тогаш секогаш вродува со повеќе позитива и со поголем резултат. Ја спомена жирито. Може ли да ми кажеш кое жири беше најстрого? Од сите овие три, така? На три идоли имаш учествувано? Можеби треба да ги прашате оние кои што гледаат на екраните заради тоа што не имавме прилика и жирито да го запознаеме приватно. Така да сите се мекани, позитивни, љубави луѓе. И во Бугарија, и во... Ама да. Во шоуто, моја малку... добро, уште тога сум разбрала дека тоа е само шоу. Шоу, и дека можеби нивната работа е да го кажат тоа што некој друг им кажува да го кажат. Бидејќи приватно, многу добро знаат кој колку може и само може повеќе да не измотивираат. А од кое шоу ти имаш најдобро искуство? Кој шоу тебе најмногу ти легна еве од овие што ги спомена? Талент шоу? Каде најубаво си помина? Каде најубаво те прифати и публиката, и жирито? Сметам дека професионалноста беше на малце повисоко ниво на Бугарски идол, бидејќи таму имавме посебни професори за загревање, посебни професори за распејување. Може би дека беше меѓу првите шоуа, па ми изгледаше некако дека ми е повпечатливо. Ама шоу кое што дефинитивно би го издвоила е Сите наши песни, затоа што е сепак предизвик да пеете со... тоа не е бенд, тоа е оркестар во живо, над 10-15 луѓе кои што заедно со вас во живо свират и настапуваат и заедно пласирате некаков продукт, што се вика песна или се вика музика. Така да тоа беше за мене многу голем предизвик и многу сум среќна што имав прилика да бидам дел од такво шоу. Преубаво искуство, зашто јас многу сакам да настапувам во живо. Посебно со бенд, некем плейбек, некем, не знам, некем отснимано, попуштено. Јас сум човек што ужива додека пее, така да сакам во живо да споделувам и емоција, да, и порака, и све што имам да кажам. Кои се твоите почетоци? Како започна? Кога свати дека музиката е она што сакаш да се занимаваш? Кога? Кое време? Од малечка? Може би и што прво... се подпевнуваш најчесто по дома, ете? Може би прво сфатиле моите во најблиско обкружување, пошто мислам дека не затварав уста од пеење како дете. Понекогаш мајка ми ме викаше дека ќе ми се умори грлото и дека не знам што може да ми се случи, ама ја не ни бев свесна дека додека правам други работи и пеам. Сеќавам дека физичко беше предмет на кој што ја пласирав музика. Имав среќа класните раководители и наставниците секогаш да ме бодрат во тоа што сакам да го правам, место да ме уназадуваат. Се случуваше некогаш да пропуштам настава со цел дека се спрема некоја приредба во школа, па ја бев главен човек кој што сака да организира, да трча, да спрема нови песни, да игра, исто одев на балет, играв. Така да музиката од секогаш е била во мојот живот, исто и во животите на мојата фамилија. И може би љубовта кон музиката ми ја пренеле мене, или впрочем така сум се родила, со тоа да ми е вкоренето или жигосано во мене. И од секогаш сум сакала да се занимавам со ова што сега се занимавам, така да се осеќам многу комотно, не е нешто што мене ми прави, не знам, некој адреналин, нешто ново да ми се случува, туку ми е мирно. Ама ти не доаѓаш и од Струмица, така ми кажа? Од Богданци. Ама ми кажа, тука имаш настапи повеќе, нели, Скопје и тој дел тамо. Струмица, тамо сите пеете. Да. Тамо, значи, тој дел на Македонија ни дава многу убави, многу, многу силни пеачи. Ајде да ми кажеш малку околу настапите. Најчесто настапувам тука во главниот град, бидејќи тука и живеам. Сега малце повеќе, нели? Имавте период кога вие музичарите не настапувавте, тоа беше
кога беше короната, кога бевме сите затворени, сега е тоа малце поинаку, така? Да. Сега сме пуштени, пошто рече затворени. Меѓутоа за музичарите имаш и опции да пееме и по домовите благодарение на интернетот кој што продира во сите домови. Да, сега сме слободни, најчесто настапувам во Скопје, како што споменав, и низ цела Македонија. Бидејќи тука живеам, па затоа можеби тука најчесто настапувам. Тука ми е работата, тука ми е втората љубов. Работам во археолошкиот музеј на Република Македонија. Така да живеам и работам две љубови. И треба да сум многу благодарна и среќна, зашто не секој има прилика да го работи она што го прави среќен и што го сака. Така е. Имаш искуство на фестивали. Макфест, Скопски фестивал. Да. На Макфест 2021 беше Макфест, така? Да, и Јохриски трубадури исто 2021 година, тоа беа двата последни мои настапи. 2022 малку паузиравме, годинава пративме песна на конкурсот на Макфест 2023. Сум настапувала и на Скопски фестивал, кој што за жал веќе не постои. На Макфест имам настапувано три пати. Еднаш настапував со две колешки, Ивана и Билјана. Тоа беше исто многу интересно искуство, пошто во глобала настапуваме сами, меѓутоа друга е енергијата кога застануваме на сцена повеќе мина, што имаме иста љубов. Така да... Им недостасува ли нешто на фестивалите во Македонија, еве, според тебе? Порано ми се чини како да имавме повеќе, сега останавме само на Макфест. Има ли, треба ли нешто да се смени? Еве, имаш искуство. На сите три големи фестивали имаш настапувано. Треба да се смени да нема толку многу правила кои што треба да се може би пласираат нешто што не знам, не сум компетентна може би да разглобувам дали нешто не достига. Тебе како изведувач, дали може би нешто ти пречало на фестивалите? Како што споменав, ја многу сакам во живо да пеам. Тоа не е случај за сите наши фестивали. Јас мислам дека треба да се пее во живо на фестивалите. Пошто публиката е дојдена да слушне песна и да слушне, да види емоција или да осети емоција. Така да плейбекот за мене не е начин на изразување. Спомена неколку пати живо, дека сакаш да пееш во живо. Јас те замолив предходно дали нешто би ни испеала. Ми рече, па ќе видам како ќе ни тече разговорот. Ке те замолам сега повторно уште еднаш, бидејќи си на вистина преубаво пееш, имаш преубав глас. Јас те слушав додека одеше спотот, ама гледачите нема можност. Ај нешто вака во живо. А последно пред Дуа шо го слушнавме. Последно пред новава песна беше Охридски трубадури 2021. Песната насловена Вредили, така да ќе ви отпеам еден краток дел од песната. Строфа, рефрен. Ти благодарам. Твој избор. Горев како гандив, молев не мој не оди, сакај ме ти. Сакај ме ти. Години во вртлок сив, станав и се исправив. Сега е мир, сега е мир. Вреди ли да си ти и да ме смениш? Вреди ли размисли? Ова ноќ, ова ноќ постојам. Вреди ли се, ако е бол љубовта? Вреди ли се, ако е бол љубовта? Љубовта. Браво, Наталија, јас ке ти дадам аплауз. Ме најажи на вистина. Преубаво, преубаво пееш, ама следен пат ке одиме малку со музика во живо. Јас, како што зборувавме предходно така со музика, сепак е друго. Да. Сакам на крај само уште да те прашам за тоа, какво е твоето мислење за македонската музика, поготово за забавната музика во Македонија. Еве, како изведувач, пееш само забавно, така? Да. Што мислиш, на какво ниво ни е музиката?
кај сме ние во споредба со регионот? Јас можеби порасна во некое друго време, каде што имаше неколку жанрови на музика кои што беа пласирани. Сега е малку расширена сцената и имаме многу влијанија и од соседството, и од светските сцени. Така да малку е попрошарано, мене тоа не ми смета. Јас сум се одлучила што ќе работам, кој правец ќе го фаќам, кој е мојот жанр, кој е она што е она што ми лежи. Така да има простор за секој кој што си одбрал правец во музиката да си остане лоелен на тоа и да го работи тоа. Секој кој може да правиш се што го прави среќен. Ете така, така и да завршиме. Да. Одлично, вака и ќе го завршиме разговорот. Ти благодарам за учеството во нашата емисија, ти благодарам што не вака убаво расположи наутро. Ти посакувам многу успех, ќе се дружиме повторно, ќе има многу причини да не бидеш повторно наша гостинка. Ти благодарам. Ви благодарам уште еднаш на поканата и ги поздравувам вашите гледачи.